бутылките се гради и ке се развива заедно со граѓаните. И понатаму ке работиме одговорно за да ги обезбедиме еднаквостите за сите жители. Ке продолжиме со иста посветеност и со позабрзано темпо на обезбедување на целостата атмосферска и канализационна инфраструктура во урбаниот дел, развој на руралната средина од инфраструктура до дигитализација, енергетска ефикасност во јавните објекти, училиштата и градинките, квалитетна и богата мултикултурна и спортска понуда за сите. Имаме проекти кои ќе го подобрат животот на граѓаните на Бутел и на целата наша држава. Најдоброто за Бутел. Велимир Смилевски. Социјалдемократски сојуз на Македонија.